еден од првите капацитети, првите работи внатре во нас кои што постојат, кои што не поттикнуваат и активираат нашата самоисцелителна способност да бидеме, да оздравиме внатрешно, ментално, емотивно, е простувањето. Дори во христијанството е нели истото ставено како категорија. Моќта на простувањето што прави? Ние сите сме реактивни суштества. Вчера, ако се сеќавате, зборувавме дека реагираме од нашиот мозок кој што е примарен, кој што е оној примитивен дел од мозокот, реагираме на тој начин. Ние реагираме инстинктивно, ни се распаѓа животот, не напуштаат пријателите, старееме, ќе не напушти љубовникот, децата повеќе не се грижат за нас. Едноставно животот ни се распаѓа и доколку ние реагираме, значи може да реагираме од примитивниот дел на нашиот мозок, нели се сеќавате, вчера ви го кажував тоа со дланката, кога мозокот ни е интегриран, секој пат кога ќе дојдат стимулите, стрес, кога ќе ни дојде ќе ни дојде навредата, што и да ни се случува во нашиот живот, доколку мозокот ни е интегриран и доколку сме во контакт со нашиот префронтален кортекс, кој што е поврзан со чувството, емпатијата, со поголемата слика, ние брзо, нели, мозокот се интегрира и брзо се враќаме во некоја хомеостаза. Но доколку сме цело време во некаков немир, во некаков внатрешен луп, внатрешно повторување на истите образци, повторно и повторно истото го правиме, бидејќи реактивно реагираме нели, ако гледаме од примитивниот мозок во нас, реагираме или со напад, или со бегство, или со замрзнување во ситуацијата, нели се правиме како да тоа таму не постои, не работиме, нели не се случува ништото. Додека сме во тој несвесен мод внатре во нас, практично не може да се сменат работите. Замислете, ние може некогаш 2 месеци, 5 месеци, година, некои луѓе цел живот живеат во тој несвесен мод на повторување на истите работи, си до еден момент кога треба да кажат доста е, значи нешто треба јас да сменам, не е до другите околу мене. Јас треба да направам промена за да мене нешто ми се смени внатре во мене. Вториот начин на кој што може да реагираме е начинот еволутивен начин или начинот кој што е поврзан со оние делови од нас кои што се полни со сочувство, со емпатија кон себе и кон другите. Всушност оваа реченица доле што ја оставив многу ми се допаѓа и навистина ја имам забележано на многу луѓе со кои што сум работела, на многу жени со кои што сум работела, кои што едноставно радоста не можеш да им ја видиш во нив, бидејќи некако длабоко е потисната во себе. Нашиот неуспех да бидеме радосни е директна рефлексија на нашата неспособност да простиме. Навистина е многу важно да се прости. Но што се случува? Што ни се случува? Кога велам простување, кога велам простување, тоа не значи дека ние треба да бидеме, нели тоа исто вчера ви го кажав, не треба да бидеме со исклучен ум, со исклучена логика. Простувањето е ослободување, се ослободуваме од нереалните работи. Значи, она кое што ни е многу важно, значи, она што сакам да ви го кажам е дека кога зборуваме за простување, тоа не значи дека ние треба да кажеме, нели да простиме на секој и треба да кажеме да, ова е така или ова не е така, нели да прифатиме. Кога зборуваме за простување, не значи дека не треба да имаме лутина во себе. Лутината е здрава како енергија. Значи тоа е дел од нас и лутината е дел од нас, здрава работа и бесот. Лутината ни покажува дека некој не повредува на некаков начин, дали ментален, емотивен, дали физички, и дека ние треба нешто да превземеме со тоа. Но замисля и лутината во одреден период во таа комуникација е потребна за да не заштити, за да ни ги постави границите, нели, да се заштитиме, да поставиме граници и да стоиме до тие граници. Но што ако лутината остане во нас 1 година, 2 години, некој цел живот? Некои луѓе им се лутат на родителите, им се лутат на пријателите, на некакви изгубени прилики, на изгубени години со некој партнер на крај крајава која ги имате.
Што прави тоа? Лутината всушност станува како она што ви кажав со будата, како дебел цимент или дебела обвивка, дебела кал која што ја ставаме околу нашето срце. А само исцелителните процеси се активираат преку отварање на срцето. Затоа е многу важно, кога зборуваме за простување, да ја пуштиме лутината, лутината ја задржуваме додека ни е потребна, меѓутоа треба да ја пуштиме, треба внатрешно да простиме. Тоа не значи ако никој не повреди, не повредува никој, дека ние треба да седиме и да го прифаќаме тоа, нели? Во рете, прифаќам да ме повредуваш. Не, треба да бидеме логични, треба да ја правиме рационална дистинкција, да видиме што е правилно, што не е правилно, да се грижиме за себе, бидејќи грижата за себе истовремено значи и љубов за себе, за блиските, зависи нели во каква ситуација се наоѓаме. Затоа е многу специфично кога зборуваме за простувањето, нели, бидејќи често пати луѓето знаат да кажат, па тој или таа мене ме повреди, нема шанси да му простам. Нема шанси, нема теорија. Всушност, ние себе не си даваме простор да се отвориме и да пораснеме од таа ситуација.